Прашањето на декларацијата е начин на одење по стариот ризичен мост. Ние не смееме да дозволиме излегување од новиот создаден мост и од рамката која што е создадена во договорот за добрососедство. Како што и Република Бугарија не смее да излезе. Членот 2 од договорот јасно предвидува дека Бугарија ќе ја поддржи евроатлантската интеграција на Република Северна Македонија. Секое отстапување од тоа е прекршување на договорот. Секоја комуникација надвор од инструментите кои што ги има создадена рамката е прекршување на договорот. Но дали едно прекршување на договорот по пат, кој што нема да биде од суштинско значење, значи дека треба да се откажеме од договорот? Не, јас сум убеден дека договорот е иднината на односите помеѓу нашите држави.